Како верен народ, потребно е постојано да го потврдуваме нашето живеење со љубов кон Богомладенецот, покажувајќи љубов и кон нашите ближни, и кон сите луѓе и народи околу нас. Исто така, со доволна грижа и со посветеност, да ги љубиме и почитуваме црквата, татковината, историјата, културата, јазикот и сето наше свештено и национално наследство, та во овие невремиња што ги живееме, преполни со економски, политички и воени искушенија, да се покажеме доследни следбеници на Христа Спасителот. Затоа, прославувајќи го великиот празник на Христовото раѓање, да се украсиме со христијанските добродетели, па со богоугоден живот да ги приготвиме нашите души и срца, во кои Богомладенецот ќе се роди и од кои ќе направи свое живеалиште. Христос се роди, Христос се роди, Христос се роди. Честито и од Бога благословено Новото лето Господово.